Центар за циркуларна економија отворен денес на Универзитетот Гоце Делчев Штип, кој е дел од активната соработка со Стопанската комора на Македонија. Центарот за циркулација е новина во нашиот бизнис и тој треба да тргне постапките на високо развиените земји. Универзитетот веќе долги години се труди да развива капацитети во оваа сфера. Со помош на овој проект направивме дополнување на постојните истражувачки капацитети и верувам дека заедно со врската која што ја имаме овој пат воспоставена со стопанските комори, односно со бизнисот и нашите научно-истражувачки капацитети, ќе можат навистина да бидат ставени во функција на едно сосема ново ниво, ниво кое што ќе овозможи реални производи, искористување на многу ресурси кои што за жал не ги искористуваме денес, а и нови знаења и за нас, нашите професори и нашите студенти. Што центарот значи за бизнисот? Ова современа лабораторија многу значи, пред се за стопанството во Македонија, бидејќи тука ќе имаме на еден начин поврзување на научната фела со бизнис секторот во Македонија, во интерес на циркуларната економија и заштитата на животната средина, што е од голема важност, а тоа се вклопува со целокупната, да речам, работа и залагање на Владата на Република Македонија и Министерството за економија и труд, да компаниите во Македонија ги направиме да бидат поконкурентни и да се овозможи нивни раст и развој. Фактички, преку овој центар, научен центар за циркуларна економија, ќе се овозможи преку инволвирањето на научната фела, подобрување на перформансите на голем број фабрики, односно фирми од бизнис секторот, кои што преку подобрување на квалитетот на нивните производи и технологии, заеднички истражувања и секако голем број на иновации кои што понатаму ќе ги употребат во нивното производство. Во втората година од постоењето на Центарот за циркуларна економија при Стопанска комора на Македонија, неговата цел е следната. И наша цел е да овој центар прерасне во платформа што ја поврзува силата на бизнисот, знаењето на универзитетите и политиките на државата. Циркуларната економија не е само тренд, туку императив за одржлив развој. Тоа значи повторно користење на ресурси, намалување на отпадот и создавање на нови работни места во зелениот сектор. Бизнисот внесува иновации и инвестиции, универзитетите истражувања и таленти, а државата регулатива и поддршка преку политики.